Не, нормално, талентот никогаш не е доволен. Талентот е круцијален, е многу важен. Без него не можеш да започнеш воопшто, не можеш ни да помислиш на уметничка кариера. Меѓутоа, најважна е работата. Колку и да е човек талентиран, ако не работи, нема што да произведе, нема резултат. Така што работата е таа што е најважна, всушност, талентот, вистина е дека талентот е 1%. Меѓутоа, ако човек знае добро да го искористи тој 1% на талент и знае да биде резилиент, да биде отпорен, да работи и кога му е тешко, да работи и во моментите кога не му се работи, во моментите кога едноставно уметничката професија е креативната професија. Треба да ти е сѐ погодено, да речем, за да можеш да седнеш и да работиш. Значи, во